Корона епидемијата го кочи навременото исполнување на роковите за реализација на грст проекти на ИПР. Иако со задоцнување, градежните активности за реконструкција на мултикултурниот центар во Кочани продолжуваат, како и активностите за реконструкција и изградба на црквата Свети Власие во Штип. И покрај стагнацијата, од ИПР со надеж дека завршните рокови ќе бидат испочитувани. Тоа не значи дека треба да се одложат, односно да се продолжат договорите, бидејќи крајниот рок за едниот проект е некаде јуни месец 2021 година, тоа е за проектот за мултикултурниот центар во Кочани, а вториот проект е некаде до септември месец 21, така да јас очекувам дека ситуацијата ќе се смири и сѐ ќе биде завршено во рокот со кој што го потпишавме и договорот. Во меѓувреме, согласно владините превентивни мерки за спречување на ширење на коронавирусот, така наречените меки активности од агендата на ИПР се ставени во мирување. Тоа се однесува на одржување на пресконференции, одржување на работилници, одржување на конференции и така натаму. Очекувам дека таму некаде после мај месец, кога ќе олабават и мерките, јуни, во колку не може да се одржуваат физички, да се очекува присуство на учесниците, во тој случај мора да одиме некои активности онлајн да ги спроведеме. Од ИПР се оптимисти, веруваат дека од јуни дел од она што беше условно кажано ставено под мраз ќе биде активирано. Тоа се тековни активности во насока на реализација на договорите за повеќе проекти од интерес на општините и граѓаните од овој дел на државата.